Поредовниот инспекцијски надзор во Тетовскиот универзитет констатирана е нерегуларност при унапредување на тројца функционери во доценти, кои биле и понатаму се вработени во јавни институции. Ова за ТВ-21 го изјави вишиот просветен инспектор Ѓорги Илиевски. Вели дека по објавувањето на случаите, добил закани од, како што вели, јавни функционери, а од министрите Нухију и Адеми бил замолен да го премолчи случајот. Проблеми веќе имам, имам притисоци, имам заканувања, почнувајќи од пред се јавни функционери, па почнувајќи и од други исто така, со заплашувања да го тоа стопирам. Замолен сум и од министерот за образование и од министер, и заменикот министер за внатрешни работи, замолен да го стопирам, да го скријам тој случај и така натака, што едноставно не може да се скрие, бидејќи тоа е веќе правење злоупотреба од моја страна и кривично дело. Се обидовме да стапиме во контакт со заменик министерот на МВР Агим Нухију и да го прашаме дали навистина го замолил просветниот инспектор да не го објавува случајот, но тој не одговори на нашите повици. Одговор не добивме ниту од министерот за образование, бидејќи како што ни рекоа од неговиот кабинет, тој е надвор од државата. Сепак пред два дена запрашан за ова, Арбара Деми одговори. И моето напредување и постапката за моето напредување се водило од страна на универзитетот, вие знаете дека распишуваат конкурси и огласи за избор, за реизбор и каде што заинтересираните кандидати аплицираат. Така што секако за било каква постапка ние сме тука и ги охрабруваме органите да ја спроведат и да ги почитуваат законските постапки. Просветниот инспектор Илиевски вели дека освен на Тетовскиот слични проблеми има и на останатите универзитети. Не само на универзитетот во Тетово или Мајка Тереза или на УКИМ, или на Битолскиот, или на Штипскиот, секаде кај што постои. Значи, ние не гледаме дали е тоа Тетовски, дали е тоа, ние имаме ситуација катастрофални на универзитетот во Струга. Ние имаме таму ситуација каде што тој универзитет, кој што е собственост на Рамис Мерко, господинот има ненострифицирана диплома од Нови Пазар и е наставно научно звање, има доцент и вореден професор. И исто така сопругата на ректорот Беса Кадрију, која што е нотарка, има исто така ненострифициран диплома од Нови Пазар за доктор, а има наставно научно звање доцент. Сето тоа ние сме го кажале. Илиевски открива дека били извршени надзори на универзитетот Свети Кирил и Методи, односно го истражувал назначувањето на министерот Евдовски и вице-премиерот Кочо Ангјушев, за кој било заклучено дека нивниот избор е направен по регуларна постапка. Илиевски додава дека лицата кои вршат јавна функција немаат право да предаваат на универзитетите, но доколку прават такво нешто, не треба да бидат платени.